Почитувани гледачи, добар ден. Вие сте со временската прогноза на Еден ТВ заедно со мене, Славчо Поповски. И понатаму, под влијание на релативно висок воздушен притисок кој владее над поголемиот дел од европскиот континент, во поголем дел од Европа ќе имаме претежно стабилно и суво време, иако локално од денеска и атмосферата ќе започне да се дестабилизира. Во продолжение да ги погледнеме и температурите кои се очекуваат за денешниот ден по градови низ Европа и Балканот. Во Берлин очекуваме максимални дневни температури до 13 степени, исто така и во Париз. Потоа во Лондон максимални 11 степени, во Брисел 12 и во Амстердам 13 степени со услови за послаби врнежи од дожд. Во Љубљана максимални дневни температури за денешниот ден до 18 степени, исто така услови за слаб дожд. Потоа во Загреб до 18, во Белград до 19 степени, Сараево исто така 19 и во Софија до 18 степени. Во Македонија, во текот на денешниот ден, поради продор на значително потопла воздушна маса од југ, ќе има и позначителен пораст на дневните температури на воздухот, а ќе започне да дува и западен и југозападен ветер кој ќе засилува на интензитет. Во продолжение да ги погледнеме и температурите на воздухот кои се очекуваат за денешниот ден. Насекаде сончево со мала локална облачност. Во Скопје максимални температури до 18 степени, потоа во Битола 19, во Прилеп до 20 степени, во Тетово и во Гостивар до 19 степени, во Гевгелија најтопло со температура до 23 степени, во Штип до 19 степени, во Велес до 18, Струмица до 22 и во Струга до 18 степени. Потоа во следните денови под влијание на топла воздушна маса од југ времето ќе биде претежно стабилно и суво, односно сончево со мала до умерена локална облачност. Само во недела, кон крајот на денот, ќе има услови за слаб локален дожд, претежно во југоисточните предели од државава. Максималните дневни температури ќе се искачуваат во интервалот од 17 до 23, односно 19 до 25 во недела и во понеделник, а значително повисоки ќе бидат и утринските температури на воздухот, кои ќе се искачуваат во интервалот од 3 до 10, односно 4 до 11 степени. Толку од временската прогноза на Еден ТВ, останете со нас, имајте пријатен ден.